Почитувани граѓани на општина Кавадарци, Република Македонија, промената тргнува од сите нас. Дојде време во кое сме на работ за зачувување на националниот идентитет и македонското достоинство. Дојде време да направиме драстични промени за Македонија да почне да чекори цврсто и сигурно кон европската иднина со личност која ќе успее во тоа. Правно, демократски и македонски. Затоа не постои друга опција. Врховниот командант треба да ги обединува, да ги претставува граѓаните во вистинско светло. За добробитта на граѓаните, на нашата држава, за сигурна иднина, за достоинствена иднина која ја заслужуваме. Затоа, овде од центарот на Македонија, ве повикувам на 24 април сите да заокружиме број 2 за жена претседател, за Гордана Силјановска Давкова. За заедно да го вратиме суверенитетот на нашата татковина. За горда и достоинствена Македонија, под нејзиното водство. На 8 мај да им дадеме поддршка на нашите кандидати за пратеници од општина Кавадарци и изборната единица 4, господинот Зоран Јованчев и госпоѓата Весна Ѓорѓиева. Чесни и достоинствени, вистински луѓе кои достојно ќе ја претставуваат нашата општина во Собранието. На носителот на изборната единица 4, на господинот Александар Николовски, човекот кој убедливо ќе ја донесе победата во оваа изборна единица. Затоа што тоа е вистински избор за Кавадарци и за Македонија. За горда Македонија, да живее Кавадарци, да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Република Македонија.